Ставка, да. Добро, почитувани претставници на медиуми, денеска после една долга и плодна дискусија за буџетот за 2015 година се усвои со поголем број на гласови, 18 за, 11 против. Значи, буџетот за 2015 година со мнозинство на гласови е усвоен и се надевам дека ќе ги даде очекуваните резултати. Се надевам дека ќе биде исполнет во најголем процент. Ви благодарам, вкупно се произнесоа 30 советници, за гласаа 29, против нема, денари, 780 милиони е изворни приходи и расходи во средата, а останатиот дел од буџетот се дотации, трансфери од државата во област на образование, социјала, култура, се она што е дел на трансфер. Најголем дел од буџетот, 41 посто, се капитални инвестиции, значи негде 330 милиони, 320 и нешто милиони се капитални инвестиции. Развојната програма која очекувам оваа година да биде извршена во целост. Се надевам на добри економски прилики. Најавата на централната власт е дека ќе имаме економски раст оваа година. Да, тоа директно ќе има реперкусија во развојот на економијата и во нашиот град и се надевам дека тоа ќе резултира со поголема приходна страна на буџетот. Од капитални инвестиции, кажам, на инфраструктура предоминира, се надевам и на имплементација на ИПА проектот за кој треба да стартне од 2015, 2016 година во висина од 5 милиона евра за реконструкција на сигурски канализационна мрежа која треба да се одлучи во март или април месец, со што ќе се зајакне и комуналната инфраструктура. Ќе го завршиме конечно оваа година, зависно од приходна страна, мислам дека и затворениот базен и комерцијалниот дел во самиот базен, со што ќе се стави точка и на таа голема капитална инвестиција и очекувам решавање на поголеми комунални проблеми од инфраструктура на градот. Што се однесува до другите програми, социјалната, културната, спортската, која е усвоена како програма и како ставка на буџет, ќе иде традиционално како и секоја година во исполнување, зависно од процентот на импутна страна на буџетот, и очекувам добра и успешна буџетска 2015 година. Dakle, 2015 година, си успешен буџет 2015 година.